Arbeten, die natürlich in dieser Frage eine Меркел Schlüsselrolle на глобално заедништво во борбата против COVID-19. Мултилатералната глобална акција може да ни помогне да ја надминеме оваа пандемија, рече германската канцеларка, која нагласи дека вирусот ќе биде поразен со развивање вакцина. Наиста линија и председателката на Европската комисија фон дер Лејен, која изјави дека бара милион евра за вакцина против COVID-19, но на ЕУ и е потребен Маршалов план. На донаторска конференција понеделник ЕУ ќе се обиде да собере 7,5 милиарди евра. Jeder Mensch kann an dem Virus erkranken und deshalb haben wir die Aufgabe, weltweit gemeinsam zu handeln. Es ist also nicht nur eine Chance für gemeinsames Handeln, sondern ich würde sagen, es ist ein Muss. Und Deutschland stellt sich dieser Verantwortung und deshalb werden wir auch dafür Sorge tragen, dass ein Impfstoff allen Menschen zugutekommt, wenn er einmal entwickelt wurde. Германија регистрира 664.000 заболени од COVID-19, но има околу 6.700 мртви. Трамп изрази надеж дека вкупниот број на смртни случаи во САД од коронавирусот нема да биде поголем од 100.000 лица. Hopefully we're going to come in below that 100,000 lives lost, which is a horrible number nevertheless. It's a horrible thing. Could have been stopped. It should have been stopped at the source. But it wasn't. Според некои западни медиуми, бројките на Трамп често се поголеми од реалните проценки, со цел да ги оправда рестриктивните мерки поведени од неговата администрација, пред се одлуката за забрана за патување од Кина во САД. После 8 недели, голем број на австријски продавници, освен рестораните и хотелите, денеска повторно започнаа со работа. Оваа фризерница следниот месец е целосно резервиран, нема слободни термини, собственикот е задоволен. Ja, wir sind sehr froh, dass wir wieder aufsperren können. Natürlich war es eine lange Durststrecke. Jetzt hat das insgesamt ja fast 8 Wochen gedauert. И покрај полибералните мерки постои истрабување од нов бран на инфекција на есен. До сега Австрија има 15.500 случаи на заразени од COVID-19 и околу 590 смртни случаи. Словеничките здравствени власти објавија дека втор ден поред бројот на новозаразени е само 5, со што и дефинитивно земјата е пред прогласување победа над епидемијата.